Слънчевото време го наполни ридот околу коритото на Виничка река во местото викано Ширината, каде голем број виничани присуствуваа на чинот на фрлањето на крстот, кој годинава во потесна конкуренција од десетина кандидати се најде во раците на Ангел Наумов. Се фрлам пет пати, а прв пат го фаќам крстот, вработен сум, што друго да кажам? Што очекуваш од овој момент? Здрави, среќа на сите. Перикетна година. Некоја посебна желба годинава? Нема ништо посебно. Со која цел се фрлаше по крстот? За здравје, за среќа. Нема. Духовната димензија на оваа церемонија треба да биде главна мотивација за оние кои на минусни температури влегуваат во осветените води. Бог нека му подари здравје, среќа и сите желби нека му ги оствари. Но една работа да разбереме, дека фрлањето во светиот крст е за здравје, и за успех, не е за материјалните блага како што у последно време се комерцијализира, затоа ние се потрудивме општина Виница, храмот Свети Архангел Михаил, Зедин, аптеката ги наградуваме и затоа и дел ќе се изберат. Но најдоброто решение е да има мир во домот, мир и среќа. Од црквата икона, од општината лаптоп компјутер. И оваа година општина Виница за најсреќниот или оно што го фати крстот во водите на Виничка река, доделува лаптоп, меѓутоа за прв пат општина Виница и во сите населени места доделува и таблети. Така да поделени се 9 таблети во населените места, а во градот Виница е даден лаптоп. Нека им е за многу години празникот на сите и Господ нека им дава среќа, успех на сите што се фрлаа во крстот да бидат живи и здрави. И ова втора година поред за сите учесници во денешната церемонија награди имаше обезбедено и од компанијата Зегин.